30.000 доброволци се дел од последната и клучна фаза во клиничките тестирања за вакцината против коронавирусот кои почнаа во Соединетите Американски држави. Фармацевската компанија Модерна со поддршка од американската влада за прв пат ќе се обиде да создаде вакцина против коронавирусот. Со оглед на тоа што во американските држави болеста се шири со неверојатна брзина, бројот на оние кои се пријавиле за последното тестирање за докторите е одлично. You know, we've never really seen anything like this, and to be able to be part of, you know, hopefully finding a vaccine for it is huge. There's very little that we can do to combat this virus, and being able to participate in this trial has given me a sense of that I'm doing something, and it has helped me feel better about what's going on and what I'm contributing. Учесниците не знаат дали ја примаат вистинската вакцина или плацебо. Со истражувањето се проценува безбедноста на вакцината, како и можноста со две дози да се спречи ширењето на COVID-19. Се бара и одговорот дали може да се спречи и смртта од последиците на коронавирусот. Создавањето на вакцината е ставено на брза лента, а компанијата Модерна најави дека првите дози ќе може да ги произведе во септември или до крајот на годината. Потребно е само да заврши оваа последна фаза, која е најклучна, бидејќи станува збор за голема група на луѓе. Once we introduce this into a large group of people, we can truly see the efficacy of the vaccine as well as the safety of the vaccine. And once we get past this trial, we can move into the general public and actually mass producing and having this given to the population. Америка се уште број по 1000 жртви од коронавирусот дневно, а според здравствените експерти, наредниве месеци ќе имаат уште поголем број на загубени животи. Не преостанува ништо, освен развојот на ефикасна вакцина, бидејќи се поголем број на заболените се младите под 30 години. Освен компанијата Модерна, до крајната фаза на тестирањето на вакцината кај луѓе е и британско-шведската компанија AstraZeneca, која ќе ја произведува вакцината за европските држави. Со доаѓањето на летото, светот е во екот на брзо ширење на пандемијата. Европските држави се принудени повторно да ги зајакнуваат мерките, откако шпанските туристички региони се претвораат во нови жаришта.